Добро вечер, 24 анализа, добре дојдовта. Лидерите потврдија дека избирачкиот список е подготвен за избори. Останатите со многу прашалници дали на вистина овој пат Македонија ќе има избирачки список кој што ќе може да биде главен предуслов за фер и кредибилни избори. Дополнителен проблем е и шестата изборна единица за која што барам за сега никој не се загрижува, таа и по сите чистки во избирачкиот список и понатаму е со повеќе број гласачи од дозволеното, што може да биде и повод и причина за оспорување на изборите и тие да се прогласат и нелегални. За сега најава за измена на изборниот законник и прекројување на шестата изборна единица нема од никого. Ресорниот министер најавува дека допрва ќе се консултира. Дали оно што го подпишаа лидерите може да го потврдат и граѓаните? Дали овој пат Македонија ќе има избирачки список кој што никој нема да го проблематизира? Дали избришаните спорни 30.447 гласачи се доволни да се каже дека во списокот нема повеќе фантоми? Ова се дел од тезите кои што вечерва ќе ги анализираме. Јас сум Душица Мрдја, вечерва гости во 24 анализа е поранишниот председател на Државната изборна комисија Александар Новаковски. Добро вечер. Добро вечер. Джабир Дерала од Невладината Цивил, невладината организација што со години го следи изборниот циклус во Македонија. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Пред да почнеме со дебатата, јас само за гледачите да кажам дека беше поканет и актуелниот председател на Државната изборна комисија Александар Чичаковски, но тој ја одби поканата со образложение дека има службени обврски. Господа, во понеделникот Државната изборна комисија го достави избирачкиот список до партиите. Во него има 1.770.736 гласачи. Една недела пред тоа лидерите подпиша дека се има минимални, како што знаат да кажат, услови за фер и демократски избори и дека избирачкиот список е подготвен да оди на гласање. Господине Дерала, му верувате на овој избирачки список? За жал не можам да кажам дека му веруваме ниту јас, ниту моите колешки и колеги, а ниту граѓанките и граѓаните со кои ние сме во комуникација редовна, секојдневна и низ целата земја. Се разбира, тука имаме и експерт во студиото кој секако на уште поиздржан начин може да образложи зошто би требало или зошто не би требало да имаме доверба. Меѓутоа, она што ние го гледаме на теренот, она што ние го добиваме како информации, како прашања, како сомнежи од низа луѓе во низа случаи, во различни видови нерегуларности во целиот процес, сметам дека многу малку е направено за да имаме доверба во избирачкиот список и воопшто во изборниот процес кој е пред нас. Господин Новаковски, избирачкиот список со години е тема пред секој избори, фантоми, непостоечки гласачи, бриши-бриши, овој пат имаше некоја си по-обсежна методологија за чистање. Стигнавме, кажав бројката, дали тој е реален? Прво би сакал да кажам дека темата за избирачкиот список како еден од условите за фер и демократски избори, согласно стандардите на Европската Унија, каде и ние се стремиме, доби од самиот почеток, а веќе и многу години наназад, да е ударен критериум и со тој избирачки список се одржаа многу изборни процеси. Но јас би сакал да се обидам да не се враќам назад, бидејќи темата за избирачкиот список, како што знаете, јас кога бев председател, беше топ тема, но тие избори не беа оспорени во ниту еден случај во врска со избирачкиот список. Јас ќе кажам она што можам да го имам на увид. Јас сметам дека со измените на изборниот законник не имаме веќе еден изборен законник и предходно имавме, но многу прецизиран, многу јасен, до танчина разработен, што мислам дека и го не е ни дозволиво до толку да се обработуваат некои теми, бидејќи сепак изборите има и други, тука е уставот, тука треба да пазиме да внимаваме на заштита на основното право, тоа е правото на избор. Ние во овој момент избирачкиот список, како што се усвои методологијата, се отиде буквално на партиска согласност дали е добар или не.
Значи, мојот став е дека партиите и во изборниот законник, пазите, во член е ставено, дека ќе биде доставен на четирите релевантни политички партии, а ние знаете колку политички субјекти имаме во оваа држава регистрирани, значи, тие да потврдат дека методологијата кој еден професионален, стручен орган ја користи, дека е во ред. И тоа се прави колку време, ево, вие сте сведоци, и таа методологија ја носи Државната изборна комисија. Значи, сега нема бегање. Тоа е толку прецизно и јасно, да јас мислам дека избирачкиот список, и исто се согласувам, нема да биде стекната доверба до овие избори. Реален ли е? Овие 1.770.736. Темата за избирачкиот список не е работа како што се коментира во јавноста, кога ќе се изразе со некој фрапантен податок од експерти, тогаш сите сме збунети, а посебно обичните граѓани, дали е ова точно? Значи, ние имамо основни работи кои не се разјаснети. Значи, вие имате ли некој што дојде да објасни од надлежното тело, презафатени, окей, во ретето, работат луѓето, но да кажат како ќе се увериме дека избирачкиот список добар? Ево пример. Јас мислам методологијата која употребија и која донесува не соодветствува за да имаме доверба во избирачкиот список. Тоа е клучното. Второ, начинот на кој се вршат вкрстените проверки, која е употребена методологија, исто така направи забуна. Из негова не се одветни податоци и на крај се дојде до едно компромисно политичко решение 171.000 лица да бидат ставени на посебен извод. Пазите, тоа е бројка. Значи, ние признаваме дека тие имаат право на глас, која ги оставаме во списокот. И немој да ја замајуваме јавноста. Тие се оставени на списокот. А дено, и што оставивме еден голем проблем? Овие 39 спорни, јас сакам да ви кажам дека јас бев проверен. Како поранеше председател, ево сега ви кажувам, бев проверен како спорен гласач. И јас истото ќе го направев, како што го направи професорката, нема да се пријавев ако не ги ажурираја податоците. Бидејќи при проверката беа пополнати формулари и имаше доволно време и капацитети се до тоа се провери. Од тие причини, да не навлегувам во техниката, сметам дека методологијата е несоодветна, сметам дека вкрстувањата се несоодветни и сега доаѓаме до една бројка која исто така треба да се достави до Државната изборна комисија, до релевантните политички партии. Кога тие стекнале доверба, главниот проблем ќе настане на денот на изборите, бидејќи на денот на изборите, вие ќе немате проблем со, пример, злоупотреба на правото на глас. Затоа што ќе има наблюдувачи, ќе има членови на избирачки, овој изборен процес ќе биде мониториран строго и ќе нема, например, злоупотреба, може би, на избирачкото право во смисол на гласање за друг. Но, јас ви тврдам дека ќе има многу голем број гласачи кои на денот на изборите нема да се најдат на избирачкиот список, а не се остави простор во законот да може на дента да тие може да гласат. Значи, сите овие хибридни решенија... Што беше решение порано. Да. Сега, во моментов, таква можност не постои. Вие му кршите основното уставно право. Да видиме на денот на изборите, ако не се реагира во оваа постапка, многу луѓе ќе имаат прекршување на нивното уставно право. И тоа веќе се случи во многу голем број случаи во целиот процес. Во целиот процес вие имате ситуација во која луѓе беа дискриминирани по различни основи. На крајот на краиштата и ова што сега го слушнавме, сигурен сум дека ќе биде предмет и тема и на дел од порталите, независните портали во уште во текот на вечерта, кога вечерва кога се емитува ова, дека и поранешниот председател на Државна изборна комисија бил предмет на проверки и така натаму. Ја спомнавме професорката. Знаете, наше голем број јавни личности кои што влегуваат во тие спорни. Голем број луѓе. Запис. Не е битно дали се јавни или не се јавни. Голем број луѓе
луѓе дојдоа кај нас и рекоа што да правиме. Бара од нас асистенција. Некои луѓе беа упатени на подрачни единици на Министерство за правда. Тие подрачни единици беа затворени, беа недостапни или непристапни. Имате луѓе со посебни потреби и тие не можеле да си го задоволат, да си го исполнат своето право, да си го добијат своето право на глас, а биле ставени на спорната листа. И на крајот на криштата вие имавте практично делумна активна регистрација на гласачи. Дали и мешано, тоа мешано. Значи, како се дојде до тоа? Кој, впрочем, искористи било каква уставна или законска рамка за тоа да го оправда, да ги убеди граѓанките и граѓаните гласачите, дека тие ќе бидат испочитувани? Понатаму, самата кампања, кога почна? Зошто почна? Што содржеше? На крајот на криштата, која спроведе? Која продуцираше? Колку пари чинеше, каква беше тендерската постапка. Значи, имаме од најситни детали па се до многу крупни прашања. И да ви докажам, имате ситуација во која ние и во предходниот период, кога беа на увид гласачките, избирачкиот список, кога беше на увид, добивме индикации за многу голем број фантомски гласачи. Така наречени, еве. Меѓутоа, дел од тие воопшто не ги видовме на листата на спорни гласачи. За разлика од тоа, видовме многу луѓе за кои дознавме дека никогаш не ја менувале адресата, редовно плаќаат данок, одат кај истиот доктор не знам колку време, и така натаму, и така натаму. Тие се наоѓаат на спорната листа и велат самите, велат дека ќе тужат. Нема да го да одат да се пријават, туку дека ќе тужат. Не е само професорката Најчевска, туку и низа други луѓе дојдоа кај нас само да ни кажат дека тоа ќе го направат. Како стигнавме до оваа ситуација кога избирачкиот список беше дел, еден од главните критериуми според пржинскиот договор, кој што беше главен во преговорите меѓу партиите? Како дојавме до таа ситуација, ние да имаме се уште таква медиумска слика и таква медиумска неслобода, таков медиумски мрак. А медиумите беа дел од тоа. Како дојавме до тоа да немаме гаранции за тоа дека државната администрација и било која ниво на администрација нема да биде злоупотребувана. Вие го гледате тоа дека се случува додека јас и вие разговараме. Како дојде до тоа да немаме никакви гаранции дека ние всушност ќе имаме слободни избори, кредибилни, како што ги нарекува меѓународната заедница. Ние ниеден од тие делови, освен во мали формални симболични рамки, не го добивме. Впрочем, се работи за еден процес кој е многу болен, многу деликатен, многу опасен за Република Македонија на крајот на криштата и немаме вистински гаранции дека тоа ќе се одвива онака како што кажува словото на законот, на уставот и па дури и пржинскиот договор кој е на некој начин бајпасирање на парламентарната демократија во некои свој делови. Ништо од тоа неаме ние вистински формулирано, ниту пак имаме некаква гаранција дека тоа така ќе тече. Господин Новаковски, тоа е одговорот и на тоа прашање. Господин Новаковски, немаат капацитет во ДИК? Или? Видите, значи, работата во Државната изборна комисија од секогаш била многу осетлива, многу барало и стручност, и без разлика на политичките представници, и ние сме биле политички представници, треба многу човек да размисли пред да се нафати со некоја работа. Јас нема да зборувам за нивниот капацитет, бидејќи кажав во една моја најава дека веќе нема да ги коментирам. Бидејќи гледам дека не удостоја да заедно подебатираме, така да јас би ги коментирал само во однос на правата како граѓаните да ги заштитиме од евентуални повреди на избирачко право. А тие како надлежен орган се најодговорни за тоа и од кога ќе се распишат изборите, од кога се склучи пржинскиот и кога партиите кажаат дека ќе има услови за избори, кај не веќе е топката. Значи, треба многу внимателно. Ово пример. Јас мислам дека ви кажав све со тоа што уште на самиот почеток пред година и пол кажав дека методологијата која ја употребуваат ќе направи забуна со избирачкиот список. Има изјави мои.
Значи, аз тоа не сум го укажувал на изборна комисија во Германија или во Швајцарија или во Америка. Аз сум укажувал на комисија во мојата земја. Сум сакал да дам некој допринос. Во однос на искуството, сепак јас сум вложил во оваа држава и државата вложила во мене. Второ, јас мислам дека основна работа е како сега да се заштити избирачкото право. Во кој смисол? Ако веќе го договориле и го утврдиле овај список, ево јас, пример, нема да го подпишев тој список, бидејќи во согласно законот, не дали е добар списокот, него не сме сигурни на кого сме му одземеле право на глас. Значи, сега одам во таа насока, за бидам појасен пред јавноста. Заштитата на избирачите да не се злоупотребат евентуално починати лица во списокот, ке си го прават партиите кои си ставаат членови во изборните органи, а плюс имаме од изборната администрација. Но како да го заштитиме, вемувам, правото на глас на гласачите кои на денот на избори нема да се најдат на избирачко место? И ке тој не може да гласа. Може да гласа. Во случајов, ке имате такви случаи, бидејќи целава процедура, ево, проверката моја, од не знам кои причини, како спорен гласач, потоа самота методологија на вкрстување, самите лица кои работат во тоа вкрстување. Ние имаме измени на изборен закон и сега ве кажат пратениците. Како пратениците? Пратениците го гласат, тие не треба да се толку стручни во таа анализа. Методологија вие ја правите. Јас не ги бранам пратениците, али пратениците не можат да чинат да навлезат во методологијата како треба да се вкрстат податоците. И сега вие имате, например, ако е тука ситуацијата јасна, сега ќе треба да се направи се, и јас апелирав уште еден рок да се дадече, бидејќи со измените на изборниот закон, секој член на ДИК, ево, ќе ве прашам едно прашање. Зошто ниту еден член на политичка партија, ниту еден член од раководствата, ниту еден член од Државната изборна комисија не побара да се провере некои лица кои наводно ги воде ако фантоми? Затоа што имаат право преку Министерството за внатрешни работи, тоа право Државната изборна комисија никогаш го немаше. И сега го место да се лутат, кој како коментира, што коментира, зашто не излезе никој да прави, тоа ми дава за право дека таму се работи како што ќе се договорат лидерите на четирите политички партии. И сега, бидејќи изборите се ближат, договорено е кога ќе се одржат, останува само да се консолидираат, што може да се спаси, да се заштити избирачкото право, и второ, што е можно повеќе со своите ресурси да влијаат, да се створат некои услови за избори, бидејќи имаат големи механизми. Значи, имаат право да поднесуваат секакви пријави. Ако продолжат на овој начин да ги третираат работите со тоа што не се појавуваме, работиме, но работиме перманентно, тогаш во јавноста секогаш ќе лепди прашањето што се направи, и не само со избирачкиот список, со сите критерии. Ние истрошивме толку време за избирачкиот список, теренски ќе се провереше со тој буџет кој го има државата. До последен. Господин Дарала, опозицијата која што најмногу го отвори прашањето околу фантомските условно гласачи и спорните гласачи во избирачкиот список, вели 171.000 префрлени на посебен извод, за нив сериозно внимание, на тие луѓе не може да се одземе гласачкото право, меѓутоа нема да поможат повеќе да бидат ниту манипулирани. Од друга страна, непријавените 30.447 избришани, значи се доаѓа некаде до 200.000 спорни гласачи, кои што и на почетокот тие ги кажаа дека се спорни и биле производ според нив на манипулација. Зошто не верувате во овие тврдења? Значи, прво и основно, целиот процес е така поставен и воден, што нам не ни дава гаранција дека во овие 30.000 луѓе се наоѓаат и луѓе кои всушност не би требало да бидат спорни.
кои се реални, кои имаат стабилни адреси и така натаму. Дете ви дадам еден друг пример. Зошто не се само пријавија тие? Знаете, секој има право да бара од државата да му овозможи еднакви потполни услови да го реализира, да го искористи своето право на глас. Жабери, ако дозволиш, знаете ли колку е на активна регистрација пријавувањето за избори во Соединетите Американски држави? Скоро година дена. Сакате за 10 дена да се пријават тие луѓе? Не барајте го тоа од граѓаните. Нека имаат втора шанса. Не, нема, не има втора шанса, јас ви кажувам. Пријавниот ќе уви, така е во избора. Јас ви кажувам, не е тоа должност на граѓаните да го знаат законот. Државата е, има обврска да обезбеди право на глас. Да го обезбеди државата, а не граѓанинот да трча по опашката на државата. Граѓанинот си го платја својот данок, граѓанинот на една држава има право да бара од државата, а не државата од него да бара, да го докажува повторно, одново и одново своето постоење. Да ве подсетам на еден случај кој крена известна прашина во јавноста. Уредникот во Цивил Медија, организацијска единица на организацијата каде што сум јас, пријави двајца фантомски гласачи во, еве, условно кажано, фантомски гласачи на својата адреса. Знаете што доби за возврат? За возврат доби статус на сомнителен гласач во спорната листа и сите тројца на неговата адреса добија покана да одат во подрачното Министерство за правда да си го докажат постоењето. Ајде, тој ќе појде. Ама уште двајцата така ќе ги најде? А сите тројца добиваат на неговата адреса таква покана. Погледнете го абсурдот на целата ситуација. Вие имате ситуација во која избирачкиот список е во таква гротескна позиција, каде немате гаранции дека ќе биде како што треба, барем минимум до пристојно ниво да се доведе, а тоа е само еден сегмент од целиот изборен процес. Каде ви е тука Државната изборна комисија за која го прашавте Новаковски за капацитетот, за кој јас не се сомневам дека има огромни капацитети и ресурси на располагање, притоа и законски ингеренции кои претходно ги немало. И во ниеден момент да не ги искористите вие законските ингеренции, тоа е навистина сомнително. И имате ситуација во која ние не знаеме колку Државната изборна комисија и незините тела се подготвени да спроведат слободни избори. Ние ден денеска немаме информација дали сите председатели на општински изборни комисии се доволно на високо ниво, професионално, морално, политичко и така натаму, да не крадат изборен материјал за одредени структури, како што слушнавме. Имате ситуација во која ние не знаеме со какви методи, која е методологијата, која е пристапот на дополнителни обуки на членовите на избирачките одбори во избирачките места. Да беше невладиниот сектор пето место на преговорите? Како што се бараш? Повеќе невладини организации бара да бидат вклучени во преговорите, тука беше Шарената револуција. Ке збрував так? Да. И многу повеќе. Затоа што ќе има уште повеќе информации, се разбира. Во секое време, на секое место, пред секого. Господин Новаковски, Најчевска, ја споминавме професорката Најчевска, ја поднеса својата кривична пријава, во кривичната пријава се вели дека ја незаконски избришено правото на глас, дека членовите на ДИК ја злоупотребиле својата функција и дека ги тужи. Во една изјава вели дека според неа судветна казна и би била 5 години затвор. А од ДИК вратија дека тие постапувале само по закон и дека тоа го имаат право во изборниот законник, Најчевска нека поднесе и кривична до сите 123 претеника во собранието. Добро, јас тие коментари ги слушнав, не знам колку се автентични. И правник сте. Колку? Не, баш како правник. Пријавата на Најчевска ќе резултира со дел. Се обидувам да кажам тоа што јас вистина го мислам и со тие информации кои ги имам. Значи, јас немам вакви информации кои ги има на терен, бидејќи моментално не сум уклучен директно
за да видам како функционирале тие. Добро, чиста е работа подрачни, за кривичната. Не подрачни, за кривичната. Ако е процесуирана поднесена, баш би сакал да видам како јавното обвинителство ќе се изјасни по таа пријава и воопшто не сакам со моето мислење како и правник и адвокат да влијам и да во моментов се изјаснам дали постојат тука елементи за сомневање или не. Во случајов јас кажав дека списокот како список имате ви една одредба во надлежностите на ДИК каде ДИК дава појаснувања, објаснувања, сега му се воведени некои други рокови. Мислам, толку многу надлежности има, во случајов, тие треба да поднесуваат, во колку имаат најави за злоупотреби, една пријава, барем да кажеа, за предјавноста, а вака сега се најуваат против нив. Значи, од секогаш имало најави против ДИК дека ќе има пријави, но овде се работи за повреда на избирачко право во смисол на судир. Вие во законот ви е регулирано дека ќе се бришат ако не се пријават спорните гласачи, а имате устав со кој вие му го гарантирате правото на глас. И сега, ние имаме законско решение. Нема активна регистрација, но активната регистрација се воведува во еден период кога треба да се остави огромен простор во кој тие треба да се пријавуваат. Јас ви кажувам, нека заврши на неколку случаи, ќе се најде решение. Се плашам да не се појават многу луѓе на денот на изборите и тогаш, како што вие искоментиравте, па зашто не се пријавиле? Зашто да се пријават? Дали мислите дека секој граѓанин во оваа држава или иселеник наш, тој е граѓанин наш, е, одредбата е јасна, избирачкиот список се става според регистарот на државјани. Не, некој споменува, попис, некој споменува друго. Значи, никој не сака стручно да дебатира и да се каже јасно. Овај пат ДИК имаше доволно простор да се потруди да буквално ја изора државава и се провери преку подрачните, да се види дали се спорни или не. Сега ова тема ќе беше излишна, извините, и ќе разговаравме дали се направени пристапни рампи за гласање на лицата со посебни потреби на гласачко место. А не зборуваме ние сега како ги избришале. Јас ви кажав, јас нема да го подпишев тоа. А вие викате на јавниот увид ќе се јавеле, ќе видиме. Според закон е така. Тука правиме пауза за реклами, се враќаме со дебата во студиото. Неограничени разговори и SMS кон сите мрежи, плюс 4 гигабајти интернет за само 599 денари месечно цела година, само со VIP Postpaid. Повеќе за вас. VIP. You be my sunshine. Peugeot 208. Разбуди енергијата во себе. За само 100 евра месечно. Недопрена природа. Така хармонична, тивка, а силна. Дава моменти во кои осознаваш што е навистина важно. Луѓето кои ги сакам. Чувството дека се грижам за некого. Тоа е мојот извор. Извор на чиста хармонија. Роса. Што ми треба? Што ми треба баш во моментов? Ми треба сите мои пријатели од Твитер, Фейсбук, Инстаграм, сите. Девојка за него, а и за мене. Ми треба продолжен викенд со пријателите. Нешто ново, нешто што ми одговара. Ми треба цело време да сум на интернет. Добар разговор, тоа ми треба. Повеќе време да бидам со семејството. И да сме секогаш заедно.
тоа што ни треба. VIP Mobile Promo. Неограничени разговори и SMS кон сите мрежи. Плюс 4 гигабайти интернет за само 599 денари месечно цела година. Заедно со Samsung Galaxy за 169 денари месечно. Само со VIP Postpaid. Повеќе за вас. VIP. Нашите животи се исполнети со моменти. На некои од нив се сеќаваме со задоволство. На некои баш и не. Ама тие се дел од нас, дел од нашите животи. Без разлика каде сме, со кого сме, заедничките моменти се единствени. Едноставно живееме заедно, споделуваме. Го правиме вашиот живот поудобен. Мебел Ви. Квалитет на кој му верувате. За успешен бизнис се потребни добри сделки, а вистински успех е кога задоволството ќе го споделите и со семејството. Toyota Avensis се грижи за сигурноста на вашето семејство и за успехот на вашиот бизнис, на задоволство на сите. И бизнис, и задоволство. Toyota Avensis Diesel со екзекутив пакет на опрема за 20.990 евра. Toyota. Always a better way. Имаме витамини за секаква пригода. Баш за секаква. Цедевита. Неограничени разговори и SMS кон сите мрежи. Плюс 4 гигабайти интернет за само 599 денари месечно цела година. Само со VIP Postpaid. Повеќе за вас. VIP. Добро дојдовте назад во студиото на 24 анализа. Дали избирачкиот список е подготвен за кредибилни избори на кои што инсистира меѓународниот фактор и кои што ги гарантира из лидерите на четирите најголеми партии во земјава? Ова е клучната теза на која што вечерва дебатираа Џабир Дерлала од невладината Цивил и Александар Новаковски, поранешен председател на Државната изборна комисија. Актуелниот председател Александар Чичаковски ја одби поканата за гостување со образложение дека има службени уврски. Џабри, се станавме кај кривичната на професорката Мајчевска. Споминавте во текот на дебатата дека очекувате да има и повеќе. Господинот Новаковски кажа дека очекува да има и повеќе пријави за неосновано или незаконско бришење од избирачкиот список. Очекувате ли вие да има повеќе, што може да се очекува од кривичната на Мајчевска? Тоа што ние како организација апелираме постојано е сите гласачи во Република Македонија треба да си го искористат своето уставно загарантирано право на глас. И тоа да го направат слободно, без никаков страф. Бидејќи сепак, наспроти сите нели, црни диагнози, постојат минимални услови, тоа тие и да го направат. Тие што се неправично или противзаконски избришани или им е ускратено правото, ги охрабруваме да си го побараат своето право. Нека го побараат своето право во институциите во Република Македонија, доколку не го остварат тоа право, се разбира дека постои и меѓународен суд за правда и така натаму. И се разбира ги охрабруваме институциите и луѓето кои ги водат институциите да да направат исчекор и да си ја завршат својата работа онака како што им доликува на професионалното и етичкото ниво. Пред сите луѓе кои за нив, кои од нив очекуваат да си ја завршат работата. Ништо повеќе, ништо помалку. И се разбира дека и во случајот со професорката, меѓутоа и со низа други случаи за кои ние знаеме, дури и во оваа емисија слушнавме и од Новаковски дека имаме дури една шокантна приказна, за мене шокантна, дека тоа се луѓе на кои им е ограничено правото на глас, па дури и се и дискриминирани во тој процес на различни начини. Вие не можете тоа туку така да го направите без сериозно да го образложите. Знам дека тие имаат право и секогаш има и ќе им остане тоа право да се жалат, да побараат правда и да тужат и се разбира каков ќе биде исходот, не, се зависи и од институциите и од општата клима, но ќе остане. Имаме интересен случај токму околу целава ова, условно да кажам, фама со избирачкиот список и сето тоа што се превзема. Валјон Белја од ДУИ, член на ДУИ, партијата која што даде согласност за методологијата и за сето тоа што се договори во Прежино, одлуката за бришење ја оспори пред Уставен суд. Има веќе иницијатива пред Уставниот суд.
Новаковски може да се случи да падне? Па видите, мислам дека сепак потегот му е согласно нашите позитивни законски прописи и може би е добро ако Уставниот суд ја земе во предвид целава оваа ситуација, на што предходеше и пржински договори и сите разговори околу создавање на минимум услови за проведување на кредибилни избори, така да може да се случи Уставниот суд да одлучи во корист на подносителот. Бидејќи, ви кажав и самиот, и согласно сите меѓународни стандарди, кои ние ги имаме и прифатено, многу потешка повреда на избирачкото право, ако поради административни причини, сега ќе кажете, овде има измени на закон. Да, добро. Значи, го изгласан од страна на собранието, ако од административни причини, а во делот тие причини и е ова причина, дека државата не направила све што е потребно, у ствари надлежната институција и на некого му е невозможено да го оствари правото на глас. Значи, ви кажувам, кампањата за информирање на овие гласачи дека се водат како спорни, беше со административни пречки започната со мало закаснување и мислам дека рокот е недоволен и самиот увид не е доволен за да може да се смета дека све е превземено да им се заштити избирачкото право. Значи, само да ви кажам, има познато е во нашето блиско соседство и членки на Европска Унија кои имаат посебен закон за привремено запишување на избирачите, тоа го прават тие периодично и така го зголемуваат бројот на гласачи кои може од при ваква активна регистрација да се пријават. Тоа треба да се прави и со диаспората. Во колку се чека, а очигледно многу долго се чека, ќе имаме слаб одзив и на диаспора. Колку токму околу иницијативава на Валјан Белја, а каков хаос условно може да се случи доколку Уставен суд ја прифати иницијативата и падне на Уставен одлуката за брешење? Добро, мислам дека е во јавноста многу познат мојот став и моето мислење за Уставниот суд. Во таа смисла, јас сум убеден дека Уставниот суд одамна не ја работи својата работа, барем она за која е воспоставен и за која постои. Со чесни случаци се разбира и за среќа тие ги има за да покажат како тој функционира. Во секој случај, јас не верувам дека ќе настане поголем хаос од оној кој постои сега. Она што е многу важно сега е под итно, ама веднаш, да се состанат сите релевантни фактори, и оние законодавни и професионални и политички, бидејќи без нив очигледно не се може, да направат итни измени во изборниот законник на начин на кој тие измени ќе бидат во согласност со Уставот. Односно, да се загарантира 100% правото на буквално секој гласач и да се отворат законски можностите за гласачи кои во административниот хаос и политичкиот хаос во кој ние живееме веќе подолго време, тие да можат да дојдат до некој шалтер кој ќе биде пристапен и кој ќе биде отворен за нив, да можат да се запишат и да можат да го остварат своето право на глас. И се разбира, во целиот процес, избирачки процес, мораме да создадеме што е можно повеќе механизми, луѓето да бидат заштитени, и да бидат ослободени од стравот воопшто да гласаат, понатаму да бидат заштитени од стравот и дека можат да бидат притиснати и казнети за тоа што направиле, што кажале и како гласале, да се обезбеди тајноста на гласањето и да се обезбеди свест за тоа дека гласањето е тајно и така натаму. Многу чекори останаа уште неизодени и тие мора час поскоро да се решат, да им се даде на луѓето слобода да гласаат, да им се обезбеди гаранција дека нивниот глас е само нивен, а не е направен врз основа на манипулации, на притисоци, на политичка корупција, на структурно наследство и така натаму. Тоа се огромни сфери во кои
не гледаме никакво придвижување. Јас мислам дека ниту Државната изборна комисија како највисок орган во или најрелевантна институција во овој процес не прави некои видливи чекори. Се надевам дека прави невидливи барем чекори. Но тоа мораме и во еден момент и да го почувствуваме, нели? Не гледам дека другите фактори во државата, институциите, политичките партии и останатите, дека прават некаков простор за луѓето да се почувствуваат слободни, дека ќе им се случи еден празник на демократијата на 11 декември. Тоа, ако тие не го прават, јас ги повикувам граѓанките и граѓаните на Република Македонија самите да си го побараат тоа право и да го реализираат, да го остварат своето право. Господин Новаковски, со сите овие бриши, пиши, измени, методологии, проверки и така натаму, последните податоци од Државната изборна комисија се дека 6-та изборна единица се уште одстапува од простекот на гласачи, се уште има повеќе гласачи од колку што е законски и колку што треба да биде. Тоа може да биде и еден предмет за оспорување на легалноста на изборите. За сега никој од релевантните институции не превзема ништо за прекројување на шиската или за некој избор, измени во изборниот законник. Па мислам дека тоа мора да се среди пред овие избори, бидејќи во колку не се среди, а тоа со волјата политичка може брзо да се реши и во парламентот да се усвои на една седница, со тоа што Државната изборна комисија во моментов не може да реагира освен писмено да бара од парламентот да го реши ова прашање. Е, во колку побарале, мислам дека тоа ќе се реши до овие избори, може би требало порано, можда требаше да се има во предвид, но сепак не можеа да имаат точен увид се додека не заврши ова со избирачкиот список. Тука ќе се доведе во прашање и промена на некои општини, дали ќе се во петка, во шестка, во единица, двојка, не сум сега точно сигурен. Но тоа по законски пат треба. По законски пат тоа може да се надмине и треба да се надмине. На последен пат во 2014 имаше прекројување. Прашањето е отворено и не сме да се остави простор, него треба тоа брзо да се реши за да се фокусираме на другите прашања. А другите прашања за да дојдеме до кредибилни избори се тоа што го спомена и господинот Дерала, а тоа е изборната администрација, општинските изборни комисии, избирачките одбори. Јас верувам дека Државната изборна комисија и администрацијата во ДИК веќе повеќе циклуси професионално врши обуки на тие избирачи, на тие изборни органи, бидејќи клучот после сива овие недоверби кои се создадоа, ќе биде како политичките партии, посебно овие 4 политички субјекти, ќе се однесуваат во однос на спроведување на условите, амбиентот, кампањата за избори. Значи, кај нив е сега топката. Со ништо тука не го тргнувам ДИК, но ДИК треба овој период, додека не се распишани изборите, да го искористи, да ги превземе сите можни мерки, законски и други, да бара све што е необходно за овој изборен процес од нивна страна да превземат институциите. Бидејќи Државната изборна комисија се грижи за законитоста и таа може и мора да влијае на сите други независни кои ги кажуваме органи, ние видовме колку се независни, но да превземат све што е можно да секој во својот дел е заврши работата. Граѓаните, ведуваме дека задните изборни циклуси 10 можда, граѓаните си ја завршија својата работа. Сите нерегуларности кои беа евентуално и во претходен период и многу избори претходно беа производ на одредени структури во политичките партии. Ако овие 4 политички партии и заедно другите субјекти, бидејќи овие 4 политички партии не ги споменувам случајно, тие имаат во избирачките одбори свои членови. Значи, ќе ја гарантираат и мирно да се спроведат, и технички да се спроведат, и најважно е да не прават обструкции на самото избирачко место. Така да има време, постои можност, сите овие работи
да ги охрабриме, да се надминат. И најбитно е администрацијата која ги спроведува изборите. Се работи за едно 30.000 лица. Да не ги етикетирамо старт за политичка припадност, но тие треба да се остават и мислам дека ќе ја завршат работата како што треба и ќе имаме добри избори. Господин Дерала, колку, да ме вратам на шиската, Новаковски вели не може да суди, не сме да суди на избори со ваква шиска, која што отстапува од законот. Се очекува, министерот за правда рече до прва ке се конституира, да не убива со партиите за измени во изборниот законник. Колку може незаконската шиска да биде една причина нова за одлагање на изборите? Во принцип, ние имавме премногу одлагања на изборите, а воедно имавме и доволно време да ги надминеме сите проблеми. Како што кажа господинот Новаковски, имаме релативно лесна задача. Само треба се седне да се среди тоа. И тоа многу брзо треба да се направи, бидејќи на ваквите проблеми, кои се очигледно големи, мора да се реагира брзо, стручно, и ефикасно. Собранието на 12 и треба се распушти. Проблемот со шеската немаше да се случи доколку партиите се согласеа на едно од барањата кое ние уште во самиот почеток на процесот го имавме, а тоа е да ја прогласат Македонија за една изборна единица. И тогаш немаше да имате вакви ситуации, но тоа немаше да им одговара на големите партии, особено на некои кои најмногу се противеа на таквото решение. Како и да е, мора се донесат законски решенија. И тоа секако, ако има политичка волја, капацитет постои, може да се регулира многу брзо. Мислите дека нема да има ново одлагање на договорените избори? Јас велам бидејќи чекаме да бидат закажени. Македонија стана такво место каде што навистина е многу тешко да се прогнозира повеќе. Мислам дека дури и оние кои ги крчкаат сите манџи во земјава, дури и самите не знаат како вкус ке има таа манџа од како ќе ја заврши, бидејќи има многу различни кујни. Се разбира, ново одлагање ќе значи нова турбуленција, ново натегање и нов бран на злоупотреби од сите страни и на сите нивоа, од сите различни видови. Новаковски, освен за предизборијата, има многу измени во изборниот законник во однос на ингеренциите на ДИК и за постизборниот период, во однос на приговори од индивидуални гласачи за избирачко право, скратени рокови. Сето тоа е ново. Овој состав е релативно нов. Колку сето тоа ќе се истурка за граѓаните да веруваат во Државната изборна комисија? Видите, јас мислам дека најголемиот пропуст во годиниве наназад околу составот на ДИК не е се работи, не зборувам за персоналниот состав, него секоја надлежност која, например, не ја врши одредена друга комисија, се префрла на Државната изборна комисија. Државната изборна комисија нема инструмент да влијае, не ги повикува ниту на собраниски комисии да би кажале своје мислење. Значи, во смисол, толку добивање ингеренции на една институција во тие кратки рокови, значи, не зависи од искуството, но ќе зависи од многу други работи. Во овој состав на ДИК има многу искусни луѓе, кои работеле посебно на приговори, но верувајте дека со овие нови надлежности не знам како ќе може, повторно ќе кажам, во колку се вмеша тој политички фактор. Бидејќи, ви кажав јас, условите за кредибилни избори ќе се создадат. И јас сум да не се одлагат изборите. Верувајте, веќе е премногу оваа криза и премногу долго се одлагаат, бидејќи Државната изборна комисија мора да е спремна за избори, нема веќе дека не можеме или можеме или ова не е решено. Законот е веќе прецизиран, дури повеќе од тоа. Но што треба главното да се направи? Како да се ослободи изборната администрација од влијанието на политичките партии? Ако тоа не се направи, веќе тие рокови ќе бидат доведени во прашање. Но кусто бидејќи мораме да судјавиме Дерала со да или со не, а Цивил на последните избори регистрираше нерегуларности, очекувате да се повторат?
Ние веќе до сега имаме издадено 180 и кусур страници публикација, во која има нерегуларности колку сакате. Регистрирани веќе во предходниот период. Во овој момент работиме на уште нерегуларности и на уште големи проблеми кои ги придружува целиот процес. Значи да. Ви благодарам што вечерва бевте дел од 24 анализа. Благодарам. Почитувани, вам ви благодарам на вниманието. Останете понатаму со 24 вести. Пријатно.